Голем поздрав на сите! Добредоравте во ново видео. Во ова видео ќе играме Clash Royale. Пајде не должиме толку да почнеме со ова видео. Ајде, како што гледаме, пуштаме играта Clash Royale. Данас ќе играме Draft Battle со некој. Ќе видиме кој е активен во Friends. Да видиме кој е активен во Friends. Во Friends е активен овој Димитар. Ја сад ќе му пуштаме с него, канцел и него ќе му пуштаме сега с Friendly Battle. Не, Friendly Draft Battle. И сад чакаме да прифати. Да видиме, да, тој прифати. Сега не треба да кажем, да бием. За почеток ќе имаме лук. Нема да зборам. Имаме гоблинс и гардс. Добар е, Дико. Ми даде джан скелетон. Добра работа. Може да комбинираме нешто со гардс. Тука оди за одбран, оди на еден дарт гоблин, овде оди спир гоблинс. И тука е биде за одбран. И тука оди джан скелетон. И лук. Да, и лук. Лук се тука ги чисти. Тука одиме со гардс. Гардс ќе завршат својата работа. Како што реков, и тие са ќе додадат уште демидж, што е многу добро. Што гледаме, тој ни го пушта майнерот, но ние од майнер лесно ќе се слободиме и му го замаме едни од тавер. Еве го, тоа е готово. И сега береме еликсири. Од нас да ти клаваме вич. Уу, тој ми е клава пейка. А сега тука ќе му клам сите мали трупи. Така сите знаеме дека со пейка може многу лесно се уништат. Не! Не, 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 не. Уу, зеде! Два хита пеката, тоа е многу, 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 многу и ни го руши таверот. Оди еден джан скелетон. Пред джан скелетонот одат гардс. Тук одат скелетонс. Тука сега ќе заврши. Кодиме со гоблинс и лук. Лук не беше потребен, но сепак го искористивме за безврска. Джан скелетон е така, треба само да се доближи, дека тој бомбата му ќе му пукни. Сега овај пат нема се запатна на неговата фора. Знаеме дека ќе ја клеј. Да се спреме тука и чуди ова. Вака ќе направиме. И овде чуди скелетон. Само скелетон пас не послужи најдобро. Не, не послужи најдобро и има одбрана против пека. Тука оди еден лук. Да му уништиме принцес. Па тука оди Giant Skeleton. Тука одат Guards. Тука оди Dart Goblin и одат Skeletons. Тука знаев дека ќе одат, тука чекам Spear Goblins. Бамбата ќе направи многу, многу голем демидж. Тоа ми се допаѓа многу. Тука клаваме вид против одбрана, против Принцес клаваме лук. Одиме тука брзо. Да одново го рушим овој тавер, тука одат, тука оди и поточно не оди ништо. Мислев тука да клам Джант Скалетон, ама не го кладов, тука ми е, тука оди Джант Скалетон. Па тука оди, добро, добро, ништо не кладе, ништо не кладе, ништо. Ова е добро, добро, добро и ја победвам овај бетл. Да, и го победваме овај бетл. Ако ви се допадна видеото, оставете лайк, субскрајб и помажете ми да сте на побрзо до 15 субскрајбери. И ви кажувам дека ќе има влог. Знам само дека ќе излези, денес сме сабота, ќе излези другата сабота. Тогаш ќе снимаме со ДТСТ. Напишете на
YouTube, да, те са таки, видите са кои ютуберки сте имаме. Има 68 субскрайбери. И да, ако ви се допада на видеото, ще наше ставите лайк, субскрайб и се гледаме в следно. Чао!